Телевизиската анимирана серија Симпсонови многу пати досега успеа да ја предвидат иднината. Дури ниту модераторите на култната серија најверојатно не ни претпоставувале дека 16 години потоа ќе го предвидат претседателот на САД. По победата на Доналд Трамп на изборите за претседател на Соединетите Американски Држави, вреди да се потсетиме на епизодата Bart to the Future, која е емитувана во март 2000 година. Ден Грин, сценаристот на Симпсонови, за Холивуд Репортер изјавил: „Тоа беше предупредување за Американците. Тоа изгледаше како логичен чекор пред да го допреме дното. Тоа сценарио го употребивме затоа што се поклопува со ситуацијата во која Америка го губи разумот.“ Со истата констатација се сложува и Мет Гроинг, кој вели: „Предвидовме дека ќе биде претседател уште во 2000 година, но Трамп беше најапсурдниот можен лик, име кое беше искористено за да се пошегуваме во тоа време. И тоа важи и понатаму. Тоа е повеќе од сатира“, изјавил тој. Случајно или не, Американците си ја предвидоа иднината. Доналд Трамп е веќе претседател на САД. Quite a budget crunch from President Trump.